direct. C'est un scénario inhabituel qui se déroule sous l'œil des caméras de BFM. Французскиот филм Афонт на режисерот Николас Бенамоу се очекува да се проектира во киносалите во Франција на 21 декември годинава. Главната локација на снимањето се случуваше токму на Скопската обиколница. Минатата година, додека траеше снимањето, обиколницата беше затворена од 7 до 11 септември од 7 до 19 часот. Сообраќајот беше забранет од клучката кај хиподром до делот кај Сарај. По снимањето на обиколницата, целата машинерија на филмот се пресели на автопатот Неготино Велес, каде делницата исто така беше затворена за време на снимањето до 23 октомври. За овој филм, 120 македонски возачи беа дел од највозбудливите сцени на македонските автопати, а беа обучени од француските каскадери. За снимањето на сцените се користеше најмодерна технологија која за прв пат се употреби во Македонија. Филмската екипа броеше 200 луѓе од Франција и Македонија. Дополнително се ангажира и околу 300 домашни статисти. За потребите на снимањето се обезбедија од 300 до 400 возила. За транспортот на екипата зад сцената се употребува над 20 камиони, 15 комбиња, автобуси, билјушкари и кранови. Allez, pompiers, préfets, SAMU, autoroute info, tous les cons.